Затоа што кога зборуваме за човекови права и слободи, тоа не може да го ограничите во рамки на границите на државата, па дури ни на регионот. Да, и пораките и незадоволството беа стигна од целиот свет за ова забрана од страна на Министерството за внатрешни. И тоа не е добра порака. Иако да, сите овие други настани ќе се одржат, значи конференции, трибини, состаноци и така натаму. И јас учествувам на тој панел како член на управувачкиот комитет на глобалната група за еднаквост и како координаторка на нашата неформална пратеничка група за правата на ЛГБТ и луѓето во Македонското собрание. Но навистина е многу непријатна целата таа ситуација што еден, би рекла, од главните символи на сите овие настани поврзани со прајдот, а тоа е одржување на самиот прајд, на едни го велат протест, едни шетање, без разлика, но символиката е дека треба да се покаже видливост на ЛГБТ и луѓето. Тоа е, оти многу често добивам коментари, па добро, знаеме ние дека постојат ЛГБТ и луѓето, ние не им се мешаме, ама зошто да ги гледаме на прајд? Тоа е најчесто коментарот. Да, имавте доста, вака морам да признам, коментари на објавите на социјалните мрежи. Да, секогаш имам, кога зборувам на овие теми. Или никогаш не отрпнува човек? Мислам дека човек не отрпнува на тоа, не е пријатно, но пак тоа секако нема да ме спречи да продолжам да се борам за нешто во кое верувам, како што нападите во врска со штедењето на струјата не ме предомислија да кажам дека популистички да си трошиме ние струја, нема проблем, ефтино е тоа, можеме, богата е Македонија, нема проблем. Така и ова, затоа што јас искрено верувам дека нема развој на општеството, еве и за оние кои што не се заинтересирани посебно за темата за човекови права, од истото се однесува и за правата на жените. Ние не можеме да обезбедиме прогрес на целото општество ако имаме маргинализирани групи кои што не се вклучени комплетно, а не се вклучени затоа што се дискриминирани, затоа што се тема на говор на омраза, заради постоечките стереотипи, предрасуди, не само говор на омраза, ние гледаме и насилство од омраза кон луѓето. Значи, такво општество не може да има прогрес. Тоа е моето длабоко убедување и јас и кога сум се, сега се занимавам со политика, и кога не сум била политичар, верувам и сум се борела за правата на луѓето генерално, вклучувајќи особено маргинализираните групи и ЛГБТ и луѓето. И да одговорам на прашањето кое еве вака често ми го поставуваат, зошто треба да се одржи тој прајд. Затоа што тоа ја покажува видливоста, дека тие ЛГБТ и луѓе се дел од нашето општество, дека се тука и дека не може да бидат затворени во своите ѕидови и да живеат изолирано затоа што на некој му пречи. Едно, и второ затоа што е тоа еден вид на славење на различностите, кои се богатство. Секоја различност е богатство за општеството, вклучително и различностите во однос на сексуална ориентација, родов идентитет. И второ, затоа што е тоа еден вид на протест за барање, за остварување на своите права. Оти кога зборуваме за правата на ЛГБТ луѓето, ние зборуваме за човекови права. И затоа еве да се вратам кон ова што се случува во Белград, затоа и беа сите овие коментари и од европските пратеници, и од политичари и така натаму, да едноставно лоша порака се праќа. И тоа не се случува само во регионот, вакви коментари, критики, говор на омраза, насилства, не само во Македонија и во регионот, туку гледаме дека и во Европа се појавуваат, па дури во други континенти и така натаму, така наречени антиджендер, антиродови движења, кои што се не само насочени во своето действување против ЛГБТ и луѓето, туку и други маргинализирани заетници,
вклучително и жените, особено, еве гледаме што се случи во Соединетите Американски држави со законот за абортус. Така што не е ова nimалку наивно, да. Дури јас се сеќавам, вие ни помогнавте за интервју со ваша колешка од Холандија. Да, со Ким, да. Да, со која што Ким Ван Спарентанг, со која што разговаравме впрочем и каде што таа изјави загриженост и за состојбата во Холандија. И токму имаше една реченица што ми остана на ум сега кога ги споменавте Соединетите Американски држави, каде вели за работите за кои што мислевме дека се затворени прашања и обезбедени како права, ние повторно вели после толку многу години од најнапредни сега се прашуваме каде сме, бидејќи гледаме регрес. Така е, затоа и јас го ставам ова прашање во поширок контекст и сите треба да бидеме загрижани околу тоа и да действуваме, и затоа е важно да сме заедно во оваа борба за заштита на човековите права, затоа што знаете како, сега може би една заедница во прашање, па и оние што не се многу заинтересирани, но потоа е може би ќе биде предмет друга, или еве како што зборуваме сега за жените. И се слагам со тоа. Никогаш тие работи што сме ги достигнале, не сме ги забетонирале, како велиме, затоа што е невозможно. Гледаме дека се уште има такви движења кои што не само постојат, туку се и многу добро финансирани, имаат подкрепа финансиска и се многу активни. Па и пласираат и разни лажни вести по одредени прашања. Еве сега ќе одам од овде на една конференција која организира Хера, баш за сексуалното, репродуктивното здравје. Тоа исто така и во Македонија, вие знаете, тоа беше предмет на толку голема критика во ведувањето на сеопфатно сексуално образование, кој што во суштина е само во корист и во интерес на младите генерации. Но се пласираа секакви лажни вести, тотално. Да, тоа дури сериозно и наштети, ми се чини и на целосната работа на тогашната министерка што Така и на целата таа концепција за образованието, нешто што е веќе со години во други држави се спроведува, веќе има податоци кои покажуваат дека било корисно за децата, колку е намалено бројот, не знам, на малолетнички бременности, на абортуси и така натаму, да не одземам од време, значи има податоци статистички кои укажуваат дека било корисно за општеството во ведување на сеопфатно сексуално образование. Кај нас како пилот веќе десетина години се спроведува и сега кога дојде моментот да се воведе како дел од образовниот систем, односно од програмите, имаше толку голем отпор, со толку голем наплив на лажни вести, како тоа беше како да е најголемата трагедија што може на децата да им се случи, што? Да го знаат своето тело, да добијат релевантни податоци, базирани на научни факти, како да се заштитат од бременост, како да се заштитат од сексуално преносливи болести, како да учествуваат за родовата еднаквост. Еден од моментите за кои многу се зборуваше во тие напади беше токму и тоа, улогата на жената во општеството. Значи се уште да се задржат оние стереотипи, тој патриархален начин, каде е улогата на жената дома како домакинка и така натаму. Значи да се вратам на почетната тема, ние мислам дека се уште ќе имаме многу работа во поглед на заштита и унапредување на човековите права, кога велам ние не само во Македонија, туку светот генерално и особено во контекст, тоа ќе ми дозволите уште нешто, на војната во Украина, дека фокусот е таму, се разбира, тоа е приоритетот и некако овие теми за човекови права како да се маргинализира, тоа е моето чувство, не се веќе со тој интензитет како порано што се зборуваше, сега е тоа како помалку важна тема, што мислам дека не е така, затоа што и војната во Украина е и војна за демократија без човекови права нема.